Поради ненавремено повлекување на кредитни транши, државата има платено 26 милиони евра казнени пенали, вели главниот државен ревизор Макси Мацевски, посочувајќи дека институциите не постапуваат по искажаните недоследности на кои упатува државниот ревизор. Ацевски вели, ние доставуваме ревизии, но никој не не слуша или многу подоцна се постапува по нив, најчесто откако ќе се направи медиумски притисок. И ако погледнете извештајот на за извршената ревизија на буџетот на Република Северна Македонија за 2022 година, ќе констатирате дека Државниот завод за ревизија дава информации дека 16 институции кои што користеле кредитни транши од меѓународни извори поради нивната несоодветно постапување, односно ненавремено повлекување на таа кредитните транши, државата има платено 26 милиона евра казнени пенали. И случајот со онкологија е пример за непостапувањето на надлежните институции по конечните објавени ревизорски извештаи, бидејќи извештајот за работењето на клиниката за онкологија и радиотерапија бил објавен во март, но доби значење дури во септември, кога веќе се направи дополнителен притисок од страна на медиумите за негово разгледување во собранието. И се случи за прв пат во историјата на работењето на Државниот завод за ревизија и за прв пат во историјата на работењето на собранието на нашата држава да се разгледува конечниот ревизорски извештај во Комисијата за финансирање и буџет, кој што има донесено повеќе заклучоци, во кој што заклучоци учествуваше и Државниот завод за ревизија. Напоредно, конечниот ревизорски извештај се користеше и како работен материјал во анкетната комисија, во која што нели има одредени заклучоци, видовме како што заврши. А која институција најмногу ги има злоупотребувано државните средства, Ацевски не даде одговор, бидејќи, како што кажа, давањето такви податоци било некоректно и непрофесионално. Инаку, Државниот завод за ревизија за предходната 2022 до јавното обвинителство доставиле 22 извештаи за 20 институции, од кои досега повратна информација имаат добиено само за 5 конечни ревизорски извештаи.